Членовите на фолклорниот ансамбл Љупчо Сантов се вратија од 6-дневната турнеја во која посетија 7 европски земји како Косово, Албанија, Свети Стефан, Будва, Тиват, Херцег Нови во Црнагора, Хрватска, Словенија, Австрија и Италија. Тие таму настапија на 18 февруари. Ансамблите имаа настап на концертот по повод 30 годишнината од постоењето на Македонското друштво Илинден од Јесените, Словенија, и заедничка забава и дружење во просториите на Македонското друштво Кирил и Методи во Крајн. Двата ансамбли на 16 и 17 февруари одржаа 3 концерти во домовите за стари лица во Птуј и Марибор, Словенија, каде што и покрај културата, ората, песните и обичаите, на овие концерти фолклористите учеа и стекнуваа искуства за хуманост, солидарност и грижа за ранливите категории на луѓе. Слободното време го искористија за прошетка до Грац, Австрија, а има и ноќно санкање во Похорје ски ресорт во Марибор и посета на езерото во Блед, Словенија. Последниот ден од турнијата, 19 февруари, фолклорниот ансамбл Љупчо Сантов го искористи за прошетка во градот Трст, Италија. Активностите на ансамблот на меѓународна сцена продолжуваат и овој викенд, каде ќе бидат гости на годинешниот концерт на долгогодишните пријатели и соработници од културното уметничко друштво Медведжа, Медведжа, Трстеник, Србија. Концертот ќе се одржи на 25 февруари, а патувањето во централна Србија, Шумадија, фолклористите ќе го искористат за посета на позначајни знаменитости и места од шумадискиот крај.